Значи за дуплерица. Оче стане? Како се каже, дуплерица или дуплерица? Овој е буква храсти, помилуја. Е, а оно со дрвето е. Е, ова ти е лепо. Неки види. Ја, девојчица. Ја. Има сако. Вау. Е, он, пази, све су му слуха сјајни. Да, тоа ќе ја ја. Ispod dvoja. Milan moja.